Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев Делчево по низа турнеи кои ги реализиравме почнувајќи од месец мај. Еве, сега сме месец јули, по меѓународни претставувања ни преостанува меѓународниот фолклорен фестивал Сезони во Бургас. А на 17 јули Културно-уметничкото друштво Младинскиот ансамбл фестивалски ќе настапи од 20 часот на летна сцена во јужното крајбрежје на Бургас, во Приморско, а додека на 19 јули сме на летната сцена во градот Бургас. Ќе настапат повеќе културно-уметнички друштва од Македонија, нашето културно-уметничко друштво Гоце Делчев од Делчево, друштво познато во Европа и во светот, како освојувач на награди и добри спектакли на фестивалите. И овој пат младинската екипа имаше припреми и мислам дека ќе го претставиме нашиот град и Македонија во најдобро светло. Ќе настапиме со кореографија Пијанец, Делчевско ситно, Делчевска китка, а солистички ќе се настапи со Љубовна игра и Пролетно цвеќе. Богат репертоар, сите кои се наоѓаат на одмор во Бугарија, еве ги поканувам да дојдат во Приморско фестивалски, да ја проследат групата од Македонија и другите држави и на 19 на летна сцена во Бургас. Учеството на овој фестивал го поддржува Министерството за култура на Република Северна Македонија и влезен во националната програма и поддржувачи се Општина Делчево и родителите на членовите на Културно-уметничко друштво Гоце Делчев Делчево.